Вчера во малата сала на Мултикултурниот центар во Кочани беше промовирана книгата со наслов „Радоста на постоењето“ од авторката Симона Петревска. Ова е нејзино прво дело кое таа го пишувала околу 7 месеци. Мојата книга го опишува влијанието на мислите и емоциите врз креирањето на секојдневниот живот на човекот. Книгата ја напишав од лично искуство. Во еден период од животот сватив дека сум заглавена, дека не го живеам животот што сакам да го живеам, дека не се чувствувам среќно и се запрашав што треба да направам за да го сменам тоа. Почнав да читам книги кои што се мотивациони книги, почнав да гледам голем број на видеа и полека но сигурно го започнав мојот пат кон промената на подобро. Потоа сето тоа искуство, мое животно искуство и сето тоа што ја го научив, јас го применив на себе, почувствував дека делува, затоа што мојот живот стануваше се поубав и поубав, посреќен, радосен. Почнав да живеам живот исполнет со мир, со љубов и благодарност. Па затоа решив сето тоа што го знам да го преточам во пишан збор и да ги мотивирам читателите да се пронајдат во мојата книга и, читајќи ја мојата книга, да започнат промена кај себе, онаму каде што сметаат на подобро. Книгата ја пишував околу 7 месеци, а мотивот беше моето лично искуство, кое што сакав да го пренесам на другите луѓе. Меѓутоа, секој човечки живот е различен и секој човек има различен животен пат, меѓутоа целта е иста. Во мојата книга пишував од моето лично искуство, меѓутоа се што е напишано, е напишано со индивидуален пристап. Буквално секој човек да се пронајде во книгата и на начинот кој што нему му е природен, да ја започне промената во себе. Промоцијата се одржа во организација на библиотеката „Искра“ со поддршка на Ротари клубот Кочани Виница. А јавната општинска установа библиотека „Искра“ од Кочани бележи пред крајот на оваа 2023 година, бележи уште една активност на наше големо задоволство. Активност која што некако спонтано дојде во соработка со Васил Таковски, со поддршка на Ротари клубот Кочани Виница. На негова иницијатива заедно се договоривме да ја реализираме денешната промоција на една мощна интересна книга, „Радоста на постоењето“ од авторката Симона Петревска, која што е мотиватор и животен тренер. За самото дело, библиотеката работи на различни настани во промовирање на литературата и творештвото. Меѓутоа, исто интересно за денешното дело е тоа што е мотивациска книга која што се надевам дека денешните посетители, гости ќе применат многу од советите кои што се содржани во неа и секако со набавката на делото ќе имаат една мотивација плюс за промена на сопствените животни навики и животот воопшто. Промотор на книгата беше Љупка Стоименова. Авторката Симона Петревска најави промоција на уште една нејзина книга со слична тематика, која се очекува да излезе од печат многу бргу.